Временска прогноза на телевизија Телма. Нашето подрачје во текот на следните денови ќе остане под влијание на стабилна, но исклучително топла воздушна маса, па и утре во поголемиот дел од земјата ќе превладува сончево, стабилно и многу топло време. Дневната температура речиси на секаде над 30-тиот степен, на повеќе места ќе имаме дневна температура која ќе биде околу 35 степени, а во југоисточниот дел од земјата дневната температура се очекува да се искачи и до 40-тиот степен, што значи дека во текот на следните денови поголемиот дел од нашето подрачје ќе се наоѓа во жолта фаза од опасност од висока дневна температура. Скопје утре наутро сутринска температура од 21 степен, претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден, висока дневна температура за Скопската котлина до 39 степени, 39 и во Куманово, Велес, Тетово 37, Гостивар 36, во Маврово дневната температура ќе се искачи до 31-виот степен. Крушево утре 32 степени, Битола 37, во Прилеп 36, Претор со дневна прогнозирана температура до 35-тиот, во Охрид дневна температура околу 33 степени. Висока дневна температура за Демир Капија и Гевгелија 40 степени, во Кавадарци, Дојран и Струмица 39, во Радовиш за еден степен пониско, односно таму дневната температура до 38-иот степен. Околу 38 и во Свети Николе, Штип 39 степени, Крива Паланка 34, Виница со дневна температура до 37-иот степен. И како што напоменав и во текот на следните денови, нашето подрачје ќе остане под влијание на стабилна, но исклучително топла воздушна маса. Ќе превладува сончево време, на места со мала локална облачност и висока дневна температура која во четврток ќе се искачи до 41-виот степен, во петок и во сабота веќе во делови од земјата и до 42 степени. Ќе имаме и висок индекс на ултравиолетово зрачење 9, затоа бидете претпазливи при директна изложеност на сонце, доколку не мора да излегувате во периодот помеѓу 11 и 17 часот, доколку сепак работните обврски ви го наложуваат тоа, користете соодветна заштита од штетните УВ зрачења, пијте многу течности и носете светла облека. Останете понатаму на Телма и пријатно.